Наум Боев е егеец од село Баница и учесник во Демократската армија на Грција за време на Втората светска војна. Сега, кога егејците почнаа да бараат грчко државјанство за да си ги вратат имотите во Грција, Боев не може да добие државјанство, бидејќи сите документи се уништени од грчките власти по прогонот од Грција. Никакви документи не оставија Грците и кои протераа фамилиите, остави за нас партизаните. Немаше начин како што ќе носиш документи, сега ти пушка, одвај можеме да држиме. Али се надевам дека бргу ќе влеземе во Европа, па така ќе биде и вој проблем решен. Грците немаат право да ни бранат како ќе се викаме, вели Боев. Грците немаат право. Ја не знам како се дозволи тоа они да ни диктират име. Ние сме Македонци и ние го славиме Александар Велики. Грците не можат тоа право да ни го одземат, вели Боев, коментирајќи дека Грција не треба да има против поставувањето на споменикот „Војн на коњ“ во Скопје. Што сакаме никој чека, на крај на краишта секој еден има право, сака да си го слави Александар Македонски, нека го слави. Ние сме си ние, ние, наш ни е наш, неј не, неј. И они нека го слават и ние ќе се славиме. Над 7000 егејци си ги бараат одземените имоти во Грција. Ако не успеат да си го вратат државјанството и имотите, ќе тужат во Судот за човекови права во Страсбур.